Јане Сандански е еден од најистакнатите револуционери, војводи и раководители на Македонската револуционерна организација. Тој е роден во 1872 година во село Влахи, денешна Бугарија, и уште додека се образувал почнал да чита револуционерна литература, која што во него побудила едно романтично чувство за долг кон татковината. Набрзо по неговото стапување во внатрешната македонска револуционерна организација, станал еден од нејзините главни предводници во Пиринскиот дел на тогашна Македонија. Бил препознатлив по својата силна и крупна фигура, како и по својата храброст, решителност и упорност. Да живееш значи да се бориш. Поробениот за слобода, а слободниот за совршенство, велел Сандански. Тој бил познат и како главен организатор на грабнувањето на американската мисионерка мис Елен Стон со цел да обезбеди откуп и да набави оружје за населението. Јане Сандански бил надалеку познат како заштитник на народот и неговото име брзо прераснало во вистинска легенда. Царот Пирински бил ноќна мора за беговите и непријателите. Сиот народ од Пиринско и пошироко дишел со него и за него, и тука никакви други сили и намери немале успех. Иако бил категорично против кревање на предвремено востание, Јане Сандански со својата чета земал активно учество во Илинденското востание. Подоцна водел постојани битки против врховистите и бугарскиот двор, држејќи се цврсто до паролата „Македонија на Македонците“. Земал свое учество и во младотурската револуција, ставајќи се на страната на младотурците и борејќи се за ослободување на Македонија на демократски начин. Неговите чети земале активно учество и во двете балкански војни, со намера да ја ослободи Македонија, но Македонија не останала слободна, туку напротив, распарчена од балканските сојузници. За ваквиот расплет на настаните, Јане Сандански барал одмазда, пробувајќи да организира атентат врз бугарскиот цар Фердинанд, но во истото бил спречен со атентат врз него. Јане Сандански бил убиен на 22 април 1915 година на Пирин планина, со што македонската кауза го изгубила еден од своите најголеми бранители. 22 април, ден на убиството на Јане Сандански.